Иако двете пандемски години видно го пореметија и видоизменија чествувањето на градската слава Свети Никола, Прилеп, полека но сигурно, повторно се враќа на пред 17 години востановената традиција, кога Свети Никола официјално беше земен за светец заштитник на градот. Уникатните минијатурни светиниколски сармичиња со големина на лешник, кои се прават по единствен прилепски рецепт, како вистинска кулинарска мајсторија, веќе се свиткани. Членки од прилепските здруженија на жени ја поставија и препознатливата посна трпеза, како своевиден потсетник за помладите генерации. Прилепската светиниколска сарма се прави со оривче, црн пипер, некои си ставаат и прас, ама ние во нашево овде сега не ставаме прас, си ја правиме само со оривче, со црн пипер и со масло и црвена пипер. Тука си ја виткаме, да е многу малечка и ситна, колку едно лешниче и може помалечка. И тука колку десетина зрнца се ставаат. Абе, тешко е, ама мора, кога ќе имаш љубов, со љубов кога ќе ја работиш работата, е многу лесно. Затоа секаде треба да има љубов, а љубовта е Бог. На новите домаќинки, да не го заборават нашиот адет, речено по прилепски. Зашто времето такво дојде брзо, спонтано, нема време за нив да се види, камоли слави да прават. Ете, тоа е пораката на младите, да не го заборават традицијата, да не ја заборават прилепска. Оти Свети Никола е празник прилепски, заштитник на градот Прилеп. Свети Никола стана патрон на Прилеп во 2005-та година со одлука на тогашната локална власт, бидејќи речиси половина од градот овој светец го слави како куќна слава. Три години подоцна, подготовката на уникатните и единствени прилепски светиниколски сармички, градот под Марковите кули, а со тоа и Македонија, за прв пат ги внесоа во Гинис. Гинисовата порција од сармички броеше 80.191 сармиче. Чествувањата по повод градската слава продолжуваат на денот на празникот со празнична литургија во црквата Свето Благовештение и со прережувањето на празничниот колач пред параклисот Свети Никола во центарот на градот. Пошто на празничната трпеза на отворено, годинашните домаќини, компанијата Теракота, ќе ги поделат светиниколските оброци и ќе го предадат кумството на идните домаќини, компанијата Конфи Ангел. До сега, кумови на овој настан биле многу познати бизнисмени, но и високи функционери, под покровителството на локална самоуправа Прилеп.